Елена, што ќе гледаме во понеделник? Гуца, ќе зборуваме за представите во изведба на Сдруженијето Артопија, кои што ќе се изведуваат во Младинскиот културен центар. Супер, во Телма Амбуланта имаме интересна тема. Со доктор Ирина Сотирова-Бухова ќе зборуваме околу нарушувањето на срцевиот ритм. И ќе говориме за едукативниот семинар, наречен Среќен родител, среќно дете. Гости во студиото ќе бидат Снежана Билко и Ирена Христовска. Имајте прекрасен викенд, а во понеделник стартувајте ја новата работна седмица сутринска на Телма, точно во 8 часот, за ваши домаќини, моите фантастични колеги Елена и Марко.